Asega in areta igra Refik Kite so familiata Thank you.
od Germania. Gospo mi dade zlatna žena, tja je moja tad jasna raka, za nea štelja potja maksimalno, s mene da žive unikalno. Gospo mi dade zlatna žena, tja je moja tad jasna raka, za nea štelja potja maksimalno, s mene da žive unikalno. Vidi si vaš vešta, se koja žena, primer si za vsički kola, najdobar važa. Ti si vaš vešta, se koja žena, primer si za vsički kola, Mironi, jer ja s vama droni, bez njega smijoni. Opare svoj, zove bi ga navela, i moga se nijela. Možno kovo ti nali, baš mnogo ga pita, ti si govno sta, na naši dedeca. Ti zavisi zičko, zičko na sveta, da sliva će asa. Yeah.
ribovi. Jašajme ke ribovi. Сейхан и Сонита од Франција. Нека поведат пред музика. Morsh, morsh, pisiva. Morsh, morsh, pisiva.
Mico, mico, tu dai me,
Бидејќи ќе се сечи тортата. Е, па вака сеја. Значи денес... Значи денес, нашата невеста, нашата керка, мојата и на брат ми Дженгис, тој е нашата рука. Има двоен повод за веселба. Денес и е роден ден, а воедно е и невеста. Ова е најстречниот ден во животот нејзин. Еден аплауз за невестата! Секако се е тот да не си го испуштиме. Среќен роден ден, дај Боже да остарите, дај Боже цел живот да бидете среќни, никогаш никој да не ве раздели. Можиме, Мерхан! Ке пијам едно пиво, донеси ми едно пиво, донеси ми едно пиво, ке пијам едно пиво и јас. Пиво,
Ete to je Merhan. Ete to je Duško. Ete to se veseli momci. A to se našite najgolemi šampioni. Ete sam ovaka, titola se saka. S ovije šampioni naši, bravo majstori. Eden aplauz za veseli momci. Imperator, ti si najgolemiот. Епа вака. Извини малку само, да поминам. Бидејќи на невестата ѝ е роден ден, а свекорот и свекрвата имаат уште едно изненадување за невестата. Имаат поклон за тебе. Ајде, дојди тука да примиш поклон. Ова ти е за роден денот. Ова ти е само за роден денот, за ништо друго, да знаеш. Друго ќе добиеш после. Ајде, аплауз! Исто така, од керката и од зетот, Едит и Гале, исто така имаат поклон за невестата. Ама и ова ти е само за роден денот. Нека е здрава и жива, цел живот да биде стрекна. Секако, со нашиот најубав зет, со Ефе.
Значи вака, газдата има особена чест. Да поздрави, да не ги набројуваме, многу ни се, за Америка, целата фамилија која ни е во Америка, целата фамилија која ни е во Германија, целата фамилија која ни е во Франција, и не знам каде, значи сите кои што се надвор од државата, примете голем поздрав од газдата и газдарицата и ќе имате еден пештрев или балада од нашите најголеми шампиони. Мерхан, можеме, а? Ајде, бабуш. Специјално за цела фамилија, за Америка особено, посебен поздрав до Америка и за Австралија секако, да.
Татата Дженгис и газдарицата Гюлзада имаат посебна чест да го поканат стрикото Ружди од Германија со фамилијата, но бидејќи тој не е тука и ние во странство, на негово место ќе игра на Дженгис брачетот Фемијан со невестата. Нека поведат пред музика. Фемијан, ајде!
da sve i Va, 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 va.